Ова е година на полнолетството на А1 телевизија. Минавме низ многу премрежија, судири, политички и воени конфликти, општествени и социјални драми. Растевме и созревавме. Бевме со вас, бевме со Македонија, кога ни беше тешко и кога имавме убави моменти. Создадовме приказна за една телевизија која денес е многу повеќе од само телевизија. А1 е политички барометар во земјава, без кој тешко дека може да се замисли Македонија. Објективен наблюдувач, но и коректор на девијациите. Денес, со своите полни 18 години, со право, ја прогласуваме оваа најтешка за нас, во година на А1 телевизија. Како почнавме? А1 е родена пред повеќе од 18 години како ентузијастички проект за создавање на медиумски плурализам. На тогаш единствената МТВ и требаше конкуренција. Тоа беше многу одамна, ама беше многу убаво, со многу ентузијазам. Тогаш се собра една, мислам, јака екипа. И А1 беше така една урбана, градска, мислам, со градски фаци, со луѓе, со идеи, со креативност полни во себе. Многу добро го осеќам и мирисот и во меморијата ми е врежана атмосферата од тој период. Тоа беше еден целосен хаос, но за среќа еден страшно продуктивен и креативен хаос. Ние бевме сите новинари кои имавме многу малци искуство во секој поглед, а особено во поглед на создавање на нов некаков систем каков што би требало да има една комерцијална телевизија. Во тоа време група на одважни новинари ги оставија своите сигурни работни места и заедно со другите професионалци тргнаа во една авантура на правење на еден поинаков медиум, на една телевизија која што ќе биде поблиску до гледачите, која што ќе биде секогаш на страната на гледачите, што е уште поважно. Прво тоа беше едно многу чудно време, едно време полно со ентузијазам. И А1 тогаш, колку се сеќам сега од ова временска дистанца, беше замислена како телевизија на првата приватна стопанска комора. Тогаш Велија Рамковски беше дел од таа прва приватна стопанска комора, беше Антони Пешев, ако не се лажам. И во тој период, што изненадувачки, да речеме, Миријана Димовска Кусакацка сега, што се напаѓа во антикорупцијска комисија, беше жената која фигурираше како можен главен уредник или директор на таа телевизија, заедно со Лилија Алтепармако, на крај дојде Гордана Стошич. И тоа беше убав период за новинарството во Македонија. Беше падната владата на Никој Плюсев, дојде владата на Бранко Црвенковски. Апсолутно немаше вакви стеги кои што има сега. Јас тоа го сметам едно пионерско време на македонско новинарство кој траеше некаде 88-89 до 93-4 година. Се градеше Македонија. Имаше тажни. Настан најмногу ми остана во сеќавање што, значи, што бев прв снимател што го снимив атентатот на Киро Глигоров. Таму се најде случајно, спремен со камера, со касета, се и се што и, значи, дури после првите 5 минути материјал сниман, сватив дека, значи, дека е тоа атентат на Киро Глигоров, кој, значи, полицајец ми приди ми кажа бегај, може да пугне уште една бомба. И среќни мигови.
беше за мене најава на демократијата во државата. Најава на слободниот, на алтернативното или поточно точната информација. Клучниот придонес на еден е дека беше првата ластовичка во плуралноста на медиумите. Значи, за нас е многу важно дека дури и после плуралноста во политичките партии, која славиме сега 20 години од првиот парламент, плурален парламент, во медиумите, значи, цели 2 години се чекаше за плурализација на медиумскиот простор. Значи, клучната заслуга на еден историска е дека е првата историчка или го скрши мразот во плурализацијата на медиумите. Мислам дека А1 со својата уредувачка политика во континуитет ги подигаше стандардите. На некој начин вршеше и едукација на граѓаните и со самото тоа на јакнење придонесуваше за јакнење на политичката култура, што исто така е неопходен елемент за градење на демократија. Не е тајна кога ние се изборуваме дека една од најголемите улоги за рушење на владата на Ѓорѓиевски беше А1. Меѓутоа, ние не ја нападнавме А1, ние не ја затворивме А1, туку достоинствено ги издржавме ударите кои би се дуваа во тоа време. И јас апсолутно велам, секој оној кој има намера да владее во една демократија мора да се соочи со ударот на медиумите. Ве почитувам многу затоа што првин мислев дека ете така. По дефолт сте против мене кога сум власт ДП, ама нормално после тоа кога се види дека вие можете да бидете и против моите противници кога се на власт, у најблаго речено тоа е коректност од страна на еден медиум. Го има тој бренд на почеток, прв. Мислам дека сега има големи потешкоти, но уверен сум дека ќе успее. Во тоа време беа одржувани по улиците на Скопје масовни демонстрации во кои преовладуваше една, би рекол, дури расистички однос кон другите етникуми. Беше еден отвор со кој Хелсинскиот комитет успеваше да допре до пошироката јавност и така што А1 значеше едно проширување на рамките на демократијата. За разлика од порано кога државната телевизија служеше само како средство за индоктринирање на населението, А1 фати еден друг курс што ги тераше луѓето да размислуваат со сопствена глава. Демократијата е игра на различни политички опции, така што постоењето на различни видувања е она што ја прави демократијата демократија. А1 има истакнато место во таа демократска игра. Не ме погаѓаше различноста на А1, напротив ме радуваше. Не ме погаѓаше критиката на А1, напротив мисля дека е корисна за вкупниот општествен развој и од тој аспект гледано имам сериозно признание, да речем, за активностите на А1 како пионерска приватна медиумска куќа. И морам да признам дека во многу наврати знаевме да бидеме во наводници непријатно изненадени од известувањето на А1 во смисол да не ни се допадне, нели? Добро е тоа што А1 не научи како емисиите, односно како телевизиите, како известувањето треба да ни се допаѓа или да не ни се допаѓа. Бидејќи политиката, знаете, не е за тоа да просудува која вест е и одговара или не и одговара. Политиката треба да произведува настани кои што се во интерес на граѓаните. Јавноста ја доживува А1 како контроверзен медиумски чинител. Први се спротивставивме и продолживме во исто темпо на неправдите,
поделбите по партиска и малцинска, верска основа. Одговаравме со промоција на европски вредности. Но тоа што ми остана во сеќавање длабоко врежано е кампањата за промоција и афирмација на делото и мислата на Крсто Петков Мисирков. Мислам дека тоа беше една огромна работа. Клучна е идејата. Како господинот Рамковски дојде на мисла да ја направи А1? И зошто? Он секој пат беше таков тип, уствари и сега е таков. Стално нешто ново да воведува, да испробува. И едното од тие новини беше А1 телевизија и затоа се вика А1 телевизија, дека беше прва приватна телевизија. Сакаше граѓаните уствари да добиват и поинаква вистина што се случува во државата, не само пласирана од државна телевизија. Почетоците значеа дека се наметнуваме како информативен лидер во Македонија. Новинарската школа на А1 денес е репер на модерната информативна програма. Доминантни беа уверувањето и ентузијазмот дека се работи за телевизија и за телевизија која треба да биде конкурентна. Второ, дека сме испрчени пред судот на јавноста и пазарот. И трето, се создаваше еден опус новинарски кој произлегуваше од така наречената тимска работа. Ја поминав најтешката школа, тоа е школа на Гордана Стошич и Ацо Кабранов, тоа значи школа на работа и дисциплина. Но сепак македонската јавност, публиката не е баш навикната на ваков тип на новинарство. Јас повеќе учев телевизиско новинарство од британските и од американските новинари. А1 телевизија мене ме задржа со тоа што беше единствена телевизија која што според мене ја кажуваше вистината, односно беше телевизија која што имаше критички однос кон настаните, не беше партиски поврзана за една партија, туку нормално ја обсервираше власта и јас и другите новинари се трудеа да допрат што поблиску до вистина. Можете да ги прашате сите новинари што милелени за А1, дали воопшто некогаш им се обратил со некоја критичка забелешка. Не е мое јас да ги критикувам новинарите. Новинарите си терат својата работа. Ако нешто не ми се допаѓа во нивните искази, ќе настојувам во некој свој јавен настап да го коригирам или да го дообјаснам, да се чуем, меѓутоа не го адресирам нити на медиумот, ниту на новинарот. Сето она што го знаевме, го пренесувавме на нашите колеги, се создаде една плејада на други новинари, од кои што дел се сега се уште во А1, дел заминаа во други медиуми, дел отидоа портпароли или во PR агенции, меѓутоа мислам дека се уште секој од нив се сеќава и споменува дека она што го научиле во А1, дека А1 е школа всушност. Самиот факт што огромен број на луѓе од постоењето на А1 па до сега се одлевале, мислам на кадровски, било новинари, било технички персонал, се одлевале кон другите телевизии, кажува дека А1 е една школа, како за новинари, така за технички персонал и за сите други профили. Самиот факт што А1 како телевизија устоличи прва економска, прва бизнис редакција, зборува за фактот колку овој медиум беше значаен во тоа екипирање внатрешно на медиумите.
Ајден устоличи прва економска редакција која што подоцна како концепт, како модел беше преземена и прифатена од останатите медиуми. Тогаш беше навистина бум со сите оние проекти кои што ги имавме од неделното спортско попладне, преку проектите како што беа Премиер лига, NBA, значи две мега лиги кои што буквално овдека ги работевме и кои што беа препознатливи и се уште препознатливи и така вели публиката, се уште не се покриени од ниједна друга медиска куќа. Значи тука се преносите од европски првенства, од светски првенства, од домашна лига, од сите настани кои што Ајден ги покриваше спортската редакција од почетокот па ја се до денеска. Силно мотивираниот скопски состав кој добра асистенција Едуардо Шиш. Оди сам Златко Мецовски има реализација. Ракометарите со помала минутажа, што пак има возможност. Конфликтот во 2001 година донесе нови предизвици за нас. Ајден се постави како бедем за создавање на една нова политика, на една нова Македонија во која нема да владеат автократи. Македонија која требаше да побегне од создавање на нови лидери кои сакаат да работат по урнек на еден заминат Милошевиќ. Тогаш сваќав дека точно е вградена во државотворноста на Република Македонија, застана за Охридскиот договор, застана за Рамковиот договор. Ако не се лажам, Али Ахмети прв пат се појави на еден телевизија, му имавте направено политичко интервју и точно знаев, мислам дека тука немаше пресудно дали меѓународната заедница ви врши притисок, дали се договарате со една или со друга политичка опција, туку точно го погодивте моментот. И Ајден, ко голем систем, тоа секош успева да го погоди, вклучително и сега последната криза што ви се случи. Ние бевме столбот на одбраната на мултиетничноста и бедем за проширување на војниот конфликт во еден тотален граѓански колапс или една тотална граѓанска војна. На крајот на криштата имавме сенс да ги прочитаме пораките кои беа разузнавачки, итри, подметливи и така натаму. Баш за 2001 година ние веднувавме Ајден како еден од клучните придонесувачи во стишување на меѓуетничките тензии кои владеа во 2001, а не како потикнувач на етничките тензии. Многу мина сака да прикажат оти Ајден учествува во некоја варијанта на рушење влада, направење конфликт. Не е така. У почеток, како истражувачко новинарство, дојде прв до информацијата. Можеше да доаѓа и некој друг. После тоа, пошто знаете дека јас сум директен учесник во тие случаеви, мислам дека помагаше да не се, како се вика тоа, да, тенденциите да одат до смртна точка. Имаше допринос на тоа, иако имаше многу работа што не ми се свиѓа тогаш. Исто така мислам дека и така продолжува. Тоа е добар начин да се смират тензиите и добар начин да почнуваме да размислиме како граѓани, не како толпа. Ајден, зошто ја изигра и таа обединувачка улога Ајден, без колебање, например, ако погледнете архивски, единствениот медиум кој во тоа време, например, без комплекси се спротивставува на национализмот кој се јавува меѓу македонците. Тешко може да се наметнат вредности. Историски ова е земја на омраза, на поделби и тензи. Не верувам дека може било кој да даде сериозен допринос и да направи пресврт во општеството.
Вие знаете да погодите момент. Една телевизија по мене има 3 фази, значи генерално кога то не мора временски да се поклопува. Првата фаза беше кога сакаше да биде урбана една телевизија. Втората фаза беше кога сакаше да биде народна телевизија која промовираше Вели Рамковски и во критични моменти А1 телевизија била секогаш телевизија која се бори за Република Македонија. Ни лепеа етикети. Про ВМРО-вски или про СДСМовски. Про. Во зависност од тоа кој беше на власт, велеа дека сме шиптарска или грчка телевизија, торбешка. Тоа не го сваќа политичарите. Дека уствари ајде не припаѓаше на никого, секогаш беше своја. И заради тоа стално беше под многу силен притисок. Ние, значи, и како фамилија, сме биле под разни притисоци од сите влади. Јасно дека во зависност од вкусовите на граѓаните може да оценуваат одредени периоди како провладени, како опозициони, како проалбански, промакедонски и мислам дека секој еден субјект кој е јавен се соочува со такви проблеми. Значи, ако морам да дефинирам каков бил мојот однос кон А1, тоа било однос на почит. Без разлика дали сум бил во позиција на власт или во опозиција, без разлика дали некои прилози или не знам, некои информации ми се допаѓале или не, или сум ги ценел на еден или на друг начин. Ако ја споредиме Македонија со брод што плови по немирното Балканско море, тогаш А1 телевизија е незиното сидро. Или да се обидам да се изразам уште посликовито. А1 е огледалото на македонската колективна душа. Ако власта нема огледало во кое ќе го види своето грдо лице, она нема никакви шанси да се коригира себе си, осем ако не оди како што во случајот се случува сега, ако власта не оди намерно во тоа огледалото пред себе да го крши, што секако ја крши и својата моќ, независно од тоа колку непосредно се чини дека успева во својот зафат или не успева власт. Ние секогаш останавме своји. Одговаравме со иновации во информативната програма, не дозволувајќи ни една партија да стави рака врз нас. Спектакуларни спортски преноси, надпревари и манифестации во живо, лиценцирани проекти по стандарди какви дотогаш во земјата не беа познати. Светски познати брендови беа и остануваат дел од забавната и едукативната програма. Се заблагодарувам многу на граѓаните на Република Македонија што ја прифатија А1 телевизија како нивна. Тоа рейтинзите го покажуваат, тоа е резултат на трудот на мојот син Хеди Рамковски, затоа го поканувам да дојде тука. Неколку години веќе се бави со телевизискиот бизнис и ова е резултат на неговото гледање каква треба да биде во идни на А1 телевизија со цела одговорност на информативната програма, али телевизијата значи забава. Денот на нашето полнолетство, во врвот на младешкиот ентузијазам, се обидоа да не убијат. Да не дозволиме да ја зема А1. Ова е битка. Не само за компанија, а бре битка и на душата е бре. Решија дека 18 години се доволно живот за бунтовниот адолесцент.
како и секогаш се спротивставивме со вистинските аргументи на демократијата. Не можам да ви речам добро вечер кога сме принудени да ви се обратиме во вакви околности. Власта ја затвора А1 телевизија. Без најава и образложение, денеска е блокирана сметката на медиумот за огромна сума пари. Наспроти сите тврдења на власта дека не се пресметува со А1 телевизија затоа што не и се допаѓа како известува, денешниот потек ја потврдува единствената намера на владата да ги замолчи нашите новинари. Одговорија и граѓаните. Издржете, правдата мора да излезе на виделина. Само напред поддршка од Охрид. Во колку би се укинала А1, овие нема ни да ги гледаме повише. Да ви кажам искрено, јас и вести слушам на вашата телевизија, а толку се храбри вашите новинари и вие се обзервувате, ви пожелувам све најубаво. Ништо не додавате, ништо не кратите и народот многу ве поштува, ве пошитува. Така се создаваше А1. Денес А1 не е ниту зграда, ниту автомобили, ниту само техника. Таа е сплет на бројни познати и не толку познати имиња, кои дел од себе, од својата душа, вградија во создавањето на најмоќната телевизија, без која денес не може да се замисли нашата Македонија. Затоа сме повеќе од само телевизија. Како инспиратори на промените, продолжуваме со нови предизвици. Во исто темпо, а вие граѓаните останувате нашата единствена најсилна и најпосакувана потпора. Маршал Меклуан, теоретичарот на телевизиите во средината на минатиот век, со право и даде на телевизијата атрибут глобално село, достапна секому, секогаш и секаде. Ние досега секогаш бевме тука за вас, секаде со вас и секогаш ќе бидеме тука за вас, заеднички да ја сочуваме и градиме историјата на Република Македонија.